Значајни и интересни детали поврзани со животот и кариерата на легендарната македонска театарска и филмска актерка Анче Џамбазова, ќе бидат пренесени на јавноста преку филмското платно. Во продукција на театар комедија во тек се финалните снимања и подготовка на документарниот филм, посветен на актерката која секогаш ќе ја помниме по улогите во Мирно лето, македонските народни приказни, како и представите на сцената на македонскиот народен театар. Анче Џамбазова, керка на едно од најзвучните македонски актерски имења Петре Прличко, беше родена во 1942 година, а почина на 30 септември 1997 по борбата со ракот на белите дробови. Навистина многу убав проект, многу убаво прифатен од јавноста. Сметавме како тим дека недостасува малку внимание кон доајените на македонскиот театар. Кога разговаравме кој најмногу се занимавал со комедијата, прво рековме ајде да биде жена и дојдовме до заклучок да биде Анче Џамбазова. За прв пат, еве ќе ви откријам, ја воведуваме наградата Животно дело. Овој пат ќе биде многу интересно доделувањето на таа награда. Јас интуитивно во себе велам дека ќе биде многу емотивно. Таа награда ќе ја добие незиниот син Игор Џамбазов. Документарниот филм се снима под режисерската палка на Миле Гроздановски, сценарио на Гоце Трајковски, со согласност и учество на членовите од незиното семејство, сопругот Александар и синот Игор Џамбазови. Незините најблиски, како и пријателите и соработниците во филмот, се сеќаваат и споделуваат спомени поврзани со начинот на кој што таа функционирала професионално на сцената, како и детали од приватниот живот. Ке има многу интересни моменти, одлучивме како екипа да не ги спомнуваме, значи ќе има анекдоти за тетка Анче, одредени животни приказни кои што јавноста не ги знае, бидејќи нашата Анче, како што велат по старите, јас како дете што ја паметам овде од Македонскиот народен театар, беше посебна. Ексклузивното право да говорат во овој филм го додели, значи во консултација со семејството, со незиниот сопруг Александар Џамбазов, со синот Игор Џамбазов и Тања, керката на тетка Анче. Додека една актерка раскажуваше приказна за тетка Анче, која што јас не сум ја знаел, мене ми се и на тимот од околу ни се насолзи очите. А тој момент останува дефинитивно и ќе биде еден од кој ќе ја добре душата на гледачот. Ќе се користи музика од маестро Александар Џамбазов. Премиерата на филмот ќе се случи на 9 септември на затварањето на меѓународниот театарски фестивал на комедијата под отворено небо Гола месечина. Годинава ќе се случи неговото 6-то издание во населбата Ново Лисиче, а како и досега, влезот за публиката ќе биде слободен.